Дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Центарот за вработување Охрид и Агенцијата за вработување на Република Македонија спроведуваат низа мерки за невработените лица. Питачењето представува голем проблем во нашиот регион, особено во летниот период. Околу 530 евра изнесувала минималната синдикална кошница во јуни. Цената на струјата не може да забележи драстичен пад. Во вторник ќе започне 56-то издание на најпрестижниот фестивал Охридско лето. Рекордна заработувачка на УЕФА од Европскиот шампионат во Франција. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денов. Центарот за вработување Охрид спроведува низа мерки за невработени лица. СВР Охрид со санкции против питачењето во Охрид и Струга. Припадници на Исламска држава урнаа руски воен хеликоптер. Не го менувајте каналот, првиот дневник на регионалната телевизија УДВА во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Центарот за вработување Охрид и Агенцијата за вработување на Република Македонија спроведуваат низа мерки за невработените лица. Овие мерки се со цел потекнување и јакнање на капацитетите на невработените лица, пред се стекнување на првично искуство на младите невработени за понатака да можат поуспешно да настапат на пазарот на трудот. Во тек се неколку мерки кои ги спроведуваат Центарот за вработување во Охрид и Агенцијата за вработување на Република Македонија за невработените лица, во кои влегуваат неколку програми за вработување кои водат кон поттикнување и јакнење на капацитетите на невработените лица или водат кон директни вработувања. Сите невработени лица, како и работодавачите, дека може да ја користат мерката практиканство, која ја реализираме и понатака во соработка со ИПА проектот, а која се состои во можност на млади лица до 29 годишна возраст со најмалку завршено средно образование да аплицират во оваа мерка за стекнување на практични вештини кои ќе им помогнат за едно вработување, дали кај истиот работодавач кај кого се ја обавуваат практичната работа или кај други работодавачи. Батковски ја препорачува и мерката обука кај познат работодавач која се состои во обука на работно место на невработени лица кои се евидентирани на нивната листа. За време на таа обука која трае 3 месеци, лицето се обучува за практична и конкретна работа на самото работно место. Исто така за тој период на обука на невработените лица кои се обучуваат им се исплаќаат надоместоци во висина од 5200 денари некаде како надоместок за нивното вклучување за трошоците кои ги прават за превоз или храналина. Исто така постои и одреден надомест на име на менторство за секое невработено лице вклучено на обука кој му се исплаќа, кој надоместок му се исплаќа на самиот работодавач. По завршувањето на оваа обука, работодавачот има обврска во наредните 6 месеци да го задржи лицето во формален работен однос. Питачењето представува голем проблем во нашиот регион, особено во летниот период, кога во Охрид и Струга доаѓаат питачи од целата земја. Потпарулот на СВР Охрид Стефан Димовски истакна дека полициските службеници редовно вршат проверка на нивното пријавено престојувалиште и преземаат мерки за нивно дислоцирање од овие два града. Во Струга веќе се применуваат сите мерки поради зголемено присуство на ваквите лица, кои вршат питачења, кои се можни сторители на кражби и други казнени дела. Питачењето во Охрид и Струга во летниот период представува голем проблем со оглед на тоа што во овие два града доаѓаат питачи од целата држава. Секако дека таквите лица ги вознемируваат и охриѓани, а и туристите кои престојуваат во овие краја Изерски града.
Стефан Димовски, портпарол на СВР Охрид, истакна дека во таа насока една од задачите на полицијата и ова лето ќе биде да врши сузбивање на ваквата појава. Ние и во однос на нивното присуство секогаш вршиме проверка на предсе на нивното пријавено живеалиште или престојувалиште и ги третираме не само по тој основ, туку и во соработка со Центарот за социјални работи превземаме мерки за нивно дислоцирање од подрачјето на Охрид и Струга. Димовски вели дека во пресред на летната туристичка сезона, секторот за внатрешни работи секогаш се соочува со зголемено мирно присуство и тоа за нив е доволно да се ангажираат повеќе во делот на превенирање на овие појави. Во моментов имаме позначително присуство на вакви лица во Струга и таму веќе се применуваат мерките кои што пред малку ги спомнав. Значи, целта е да нема вакво присуство на лица кои што вршат питачење и кои што се можни сторители на казнени дела од делот на имотните деликти. Заради целосна безбедност на граѓаните на Охрид и туристите, СВР и понатаму ќе продолжи со примена на сите законски овластувања со цел превенција од ваквите лица. Македонија е безбедна земја во поглед на различните облици на компјутерскиот криминал, веди министерот за внатрешни работи Митко Чавков. Со ново создадените административни човечки капацитети, компјутерските криминални форми се поредке, па речи се и да ги нема. Во развиените земји 35% од пријавените кривични дела се поврзани со компјутерски криминал, а 80% од компјутерскиот криминал не се пријавува. Во Македонија и светот за компјутерски криминал се сметаат сите случаи во кои се повредени националната безбедност, заштитата на човековото достоинство, заштитата на малолетните лица, економската безбедност, безбедноста на информациите, заштитата на приватноста, комуникација на личните податоци, електронски малтретирања. Според министерот Чавков, Македонија одамна ги има подпишано сите спогодби и одамна има подготвена стратегија за сузбивање на ваквите криминални форми кои го демнат општественото живеење. Во таа насока би напоменал дека Република Македонија ги подпиша и ратификуваше Конвенцијата за компјутерски криминал и дополнителниот протокол на Советот на Европа, како и Конвенцијата на Обединените нации за транснационален организиран криминал со трите протоколи. Следствено беа извршени измени во кривичниот законник, со што се предвидува нови видови на кривични дела кои представуваат правна основа за ефикасна борба против компјутерскиот криминал. Истовремено, Министерството за внатрешни работи создаде административни и човечки капацитети за борба против сите веќе спомнати форми на компјутерски криминал, додава Чавков. Во рамките на централните полициски служби функционира сектор за компјутерски криминал и дигитална форензика, кој е соодветно опремен и кој во изминатите неколку години имаше голем број на успешно реализирани кривични истраги на национално и меѓународно ниво. Според министерот Чавков, Министерството за внатрешни работи и во иднина ќе спроведува низа стратегии и ќе воведува нови капацитети за што поефикасно и побрзо сузбивање на било какви криминални облици. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов вели дека Македонија има потреба од домови за стари лица, а интересот за изградба се зголемува поради владината поддршка. Според него олеснителна околност е тоа што е намалена и вредноста на почетната цена на градежното неизградено земјиште. Почетната цена е 1 евро за метар квадратен, а исто така се намалени и комуналиите за 95%. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов денеска најави низа поволности за сите кои сакаат да учествуваат во отварањето нови старечки домови. Според него една од нив е на новиот проект Македонија вработува, кој нуди грант средства за отворање на приватен дом за стари лица, неповратни средства што се доделуваат за опремување или изградба на ваков објект. Сите оние кои што сакаат да инвестираат во оваа дејност, во овој бизнес, може да ги искористат и поволните кредитни линии преку Македонска
Европската банка за поддршка на развојот. Исто така, мерките за вработување кои што се реализираат преку Агенцијата за вработување, најновиот проект Македонија вработува. Исто така, новата мерка, односно грант средство 12.000 евра за отворање на приватен дом за стари лица, неповратни средства кои што се доделуваат за опремување или пак изградба на ваков објект. Според министерот, досега е забележан интерес за отворање на ваков тип на домови за згрижување на стари лица, но постои простор за негово зголемување, бидејќи има потреба од вакви објекти. Се уште постои простор за зголемување на бројот на инвестиции, за зголемување на бројот на приватни домови за стари лица во Република Македонија. Веќе има за околу 4 нови приватни домови за стари лица започнато иницијативи, започнати инвестициски активности. Очекуваме во наредниот период да се отворат. Исто така и проектот грант неповратни средства од 12.000 евро очекуваме да влие за во наредниот период да се отворат уште 10 приватни домови за стари лица. Од тука има интерес и кај инвеститорите, исто така и оние кои што функционираат, речиси, со полн капацитет. Олеснителна околност е што е намалена и вредноста на почетната цена на градежното неизградено земиште. Почетната цена е 1 евро за метар квадратен, а исто така се намалени и комуналиите за 95%, додава Спасов. Околу 530 евра изнесувала минималната синдикална кошница во јуни според пресметките на Сојузот на синдикати. Покачувањата се забележани во цените за овошјето, тутунот и алкохолните пијалоци, а се намалила цената кај зеленчукот и здравствените услуги. Во споредба со месец мај, трошоците се скоро па идентични. На едно просечно семејство, за да го преживее месецот, му се потребни околу 530 евра. Толку изнесувала минималната синдикална кошница во јуни, според пресметките на Сојузот на синдикати. По категории за исхрана на едно семејство му биле потребни 222 евра, за комунални трошоци, по кукнина, опрема за куќа 170 евра, за одржување на личната и хигиената на дома 36 евра, а околу 34 евра им биле потребни на домакинствата за набавка на облека и обувки. Мерењето покажува дека споредбено со мај, во јуни минимален пораст има кај речиси сите трошоци за храна, домување, хигиена, облека и обувки. Намалување е регистрирано кај зеленчукот и здравствените услуги. Иве на што граѓаните трошат најмногу финансии. Претежно се трошат на храна, за други луксузи немат пари. На храната претежно е трошиме парата. Една кошничка, например, за еден човек би било потребно 10.000. Па најмалце до 13.000, најмалко што може за трошене на семејство, 4 не може. Но, па на храната, само храната, други да трошка се плюс. Равномер. Значи не одираме што се викали на обувки, на кој храна. Не се ограничуваме на ништо. Ако купувате поскапо, повеќе ви треба. Статистичките податоци за претходниот месец покажуваат дека трошоците за живот сега и во мај се скоро исти, но за пола процент повисоки од април и за 0,3% повисоки од јуни ланската година. Најголем пораст е регистриран кај трошоците за тутун, алкохолни пијалаци, мебели по кукнина. Во однос на цените намалување има и кај непрехранбените индустријски производи. Тоа значи дека живеачката периодов со се трошоците за основните продукти е солидна и неопасна по џебот на граѓаните. Цената на струјата не може да забележи драстичен пат, вели универзитетскиот професор Константин Димитров. Според него не може да се очекуваат нови обновливи извори на струја и инвестиции во старите, а да не ни се дава пари ни за основната потрошена струја на месечно ниво. Граѓаните мора да сватат дека цената на струјата не може драстично да падне, туку секој индивидуално мора да се стреми кон намалување на потрошувачката, ако сака да ги намали трошоците за струја, вели професорот Константин Димитров, кој додава дека всушност тоа е и главниот проблем во општеството, кој зазема две спротивставени страни, кои не парираат во никој случај. Сакаме да имаме ефтина електрична енергија, да не ни влијае на домашниот буџет, а во исто време бараме државата преку електростопанство, преку ЕЛЕМ да гради нови објекти. Значи тоа се две спротивставени желби кои што треба на некој начин да се балансираат и меѓу цената на тој нивни производ и меѓу развојните планови. Не може тој да размислува за инвестирање, да заборавиме одржување и рехабилитација на постоечките опрема.
како да изгради една нова постројка од 340 милиони ако не може да ги покрие трошоците. Директорот на МЕПСО Синиша Спасов вели дека за инвестирање во нови објекти потребна е цената на струјата да се задржи на едно ниво. За да можеме да инвестираме во нови објекти, за да може да инвестираме во одржување на постоечката опрема, цената мора да се задржи на некој ниво. Во конкретниот случај МЕПС успева да си ги одржува своите објекти со приходот кој што му е додален од страна на регулаторна комисија за енергетика, кој што е надлежна за формирање на цената. Но треба да се има предвид дека оние инвестиции кои што ние ги планираме во едно време да ги реализираме, сепак ќе значат некаква или константа или благо покачување во некој еден петгодишен или 10-годишен период на делот за пренос на електрична енергија. Инаку, цената на струјата во Македонија е меѓу најниските во Европа и во регионот, во услови кога во Македонија се повеќе се намалува домашното производство. Според последните податоци, увозот на електрична енергија во вкупната потрошена електрична енергија достигнува околу 32%. Само за споредба, Светската банка наведува дека увозот на електрична енергија во 2000-та година изнесувал 5%. Ваквата увозна зависност се случува во услови кога македонските граѓани плаќаат ниска цена на електрична енергија, која е субвенционирана односно за 2/3 пониска од просекот на Европската Унија, констатираат од Светска банка. Со настапот на оперската дива Елина Гаранча, во вторник ќе започне 56-тото издание на најпрестижниот фестивал Охридско лето. Во богатата музичко-сценска програма година во учество ќе земат 800 уметници од повеќе земји. Свеченото отворање ќе биде на Античкиот театар со почеток од 21 часот. Во вторник започнува 56-тото издание на фестивалот Охридско лето. Најпрестижниот фестивал ќе биде отворен со настапот на оперската дива Елина Гаранча од Летонија. Традиционално, отворањето на фестивалот ќе се случи на сцената на Античкиот театар со почеток од 21 часот. Како придружба на Елина Гаранча ќе биде симфонискиот оркестар на македонската опера и балет под диригентската палка на Ион Марин, еден од малкуте диригенти кои има добиено интернационално признание и во симфонискиот и во оперскиот жанр. На програмата ќе бидат дела од Глинка, Чајковски, Масне, Сен-Санс, Гуно, Бизе, Чапи, Лара, Пучини. Инаку, во богатата музичко-сценска програма, годинава свое учество ќе земат 800 уметници од повеќе земји. Од дирекцијата на фестивалот упатуваат покана до сите сладокусци да бидат дел од неповторливиот фестивал Охридско лето во најголемиот културен и духовен центр во Македонија. Времето денес во регионов ќе биде сончево и топло. Максималната дневна температура ќе достигне до 27, односно 37 степени. Дополнителен пораст на температурата се очекува во понеделник и вторник, кога дневните температури ќе се движат од 29 до 39 степени, односно 30 до 40 степени во вторник. Во дневникот на регионалната телевизија од вас следува метео.
Почитувани на регионалната телевизија Удва, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со Удва телевизија, имајте пријатно попладне.